Според древната христијанска традиција, неколку дена пред празникот Божиќ, децата со пештери и ѕвезди во рацете, во помали, поголеми групи и поворки, го најавуваат Христовото раѓање. Од дом во дом, низ своите мала, улиците, плоштадите, но и јавните институции. За насекаде да се слушне гласот на нивното пеење на познатите и традиционални каланди, како што е Вечниот Бог. Според традицијата, домаќините ги даруваат децата, односно пеачите со пари кои им ги ставаат внатре во пештерите. На ден Божиќ, па се до Василица. Повозрасните, меѓу кои многу често надарени музичари, со инструменти и со пеење на божиќните и новогодишните каланди, ги посетуваат домовите на граѓаните, јавните места, за да си го честитаат христијанскиот празник со поздравот „Христос се роди“ и „Среќна Нова година“. Сите бадникови и божиќни манифестации, кои во потполност се христијански, но се без елементи на паганизам, се израз на длабока побожност на народот, но при тоа во никој случај не ги заменуваат богослуженијата, односно не претставуваат централен настан за одбележувањето на Рождеството Христово. Напротив, тие само го повикуваат народот на литургиско празнување во божествените храмови.